Манифестацијата «Топол културен бран» во Крива Паланка започна со целовечерен концерт на градскиот плоштад на културно-уметничкото друштво «Фолклористи», а ќе продолжи во предстојните денови од месец јули, како и во текот на месец август. И годинава манифестацијата ја организира локалната самоуправа на Крива Паланка во соработка со Националната установа Центар за култура и градскиот музеј, со финансиска подршка од Министерството за култура, а настаните ќе се одвиваат на повеќе локации низ градот. Јас ќе искористам оваа прилика и да искажам една голема благодарност до Министерството за култура за помошта која ни ја пружа за реализација на овој проект. Токму така во рамките на топлиот културен бран имаме манифестации кои ќе бидат за сите категории на граѓани, од деца до највозрасни. Имаме разни поетски читања, ќе ни гостуваат од нашиот збратимен град од Вршац, ќе имаме поетски читања, ќе имаме неколку театарски представи, ќе имаме театарските представи ќе се одвиваат дел внатре во Центарот за култура, дел ќе се одвиваат на отворено. Значи, ќе имаме исто така други фолклорни друштва. Еве, јас ќе искористам оваа прилика да ги повикам сите сограѓани, сите оние гости кои ќе дојдат во Крива Паланка да присуствуваат. Предстојната среда на 27 јули во манастирот Свети Јоаким Осоговски традиционално ќе се одржи поетската вечер лирски треперења, на која освен членовите од Кривопаланичкиот литературен клуб учество ќе земат и поети и поетиси од Вршац, соседна Србија, и од Дупница, соседна Бугарија. Во петок на 29 јули на програмата е драмската представа «Ни се клади на Енглеси» во изведба на Обштинската установа «Дом на култура Свети Никола». Топлиот културен бран во месец август продолжува со монодрама во изведба на Петар Темелковски, гостување на актери од Емир Капија и од театарот Скрапи Утеха, ретроспективна изложба на фотографот Ѓорѓи Костовски и традиционално меѓународниот фолклорен фестивал Свети Јоаким Осоговски. Топлиот културен бран во Општина Кратово во месец август ќе продолжи со поетското читање «Парче душа». Во рамките на Топол културен бран во текот на месец август реализираме уште еден настан, тоа е поетска вечер, односно проектот насловен како «Парче душа», кој што се состои од интерпретирање на поезијата на Блаже Конески, нашиот македонски поет, во интерпретација на актерот Лјупчо Тодоровски Упа, и со тој настан го заокружуваме топлото културно лето.